За цената на мисните производи да се намали веднаш за над 10 до 15%. Потребно е да се ослободат царините за увоз на смрзнато свинско месо за преработка што беше во сила 4 години, а заврши во јуни 2020 година и доведе до поскапувања, информираат од групацијата за преработка на месо и производи од месо при Стопанската комора на Република Северна Македонија. Оттаму велат и дека месарниците уште денеска ги намалиле цените на делот производите за 5%, но сепак, како што додаваат, секоја компанија поединечно си одлучува по колку ќе ги продава своите производи. Поевтинувањето на месото, велат, не се знае до кога ќе трае, со оглед на тоа дека делот компаниите биле одбиени на владиниот повик за субвенционирана струја. Уште денеска ги намаливме цените на одредени производи, верувајќи на владата дека мерките ќе бидат ефективни. Тоа намалување и на дел на свежото свинско месо, дел на пилешките, на пилешкиот асортиман, на група од, да речеме, 50 на производи. До кога ќе важи не знаеме, затоа што некои се одбиени. Сега компаниите со ова последната конфузија се малку ставени во неравноправна положба. Од комурата додаваат и дека вчера попладне добиле сообштение од Евана, во кое се посочува дека компаниите кои имаат фотонапонски централи имаат вишоци струја и за нив договорите ќе треба да се доработат за да се регулира продажбата на тие вишоци. Заедно со Министерството за економија и со ЕСМ ќе се направи се за да се доработат, за да се доработи договорот и да може и тие да бидат ставени во системот. Насоката е дека ќе биде најбрзо што може, да оставиме простор, може би тоа ќе се случи јутре, може би ќе се случи понеделник, може би јануари, но да оставиме простор да видиме, ние се надеваме на најбрзо разрешување на овој проблем. Инаку од денеска, компаниите за производство на основни прехранбени производи ќе добиваат субвенционирана струја од ЕСМ, мерка која ја донеса владата со цел намалување на цените на основните продукти.